Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија КИС Именада, а во нив ќе гледате. До 31 мај се продолжува рокот на траење на одлуката за определување на највисоки цени на овошјето и зеленчукот во трговијата на големо и мало. Две жени се здобиле со телесни повреди, од кои едната потешки, откако возило удрило во бетонски столб. Потопло време не очекува утре, но во попладневните часови метеоролозите прогнозираат дожд кој се очекува и за првомајските празници. За еден месец, односно до 31 мај, се продолжува рокот на траење на одлуката за определување на највисоки цени на овошјето и зеленчукот во трговијата на големо и мало. Предлогот е на Министерството за економија, а одлуката ја донесе владата на вчерашната седница. За еден месец, односно до 31 мај, се продолжува рокот на траење на одлуката за определување на највисоки цени на овошје и зеленчук во трговијата на големо и трговијата на мало. Предлогот е на Министерството за економија, а одлуката ја донесе владата на вчерашната седница. Со одлуката се продолжува примената на веќе утврдени највисоки трговски цени од 30 април 2023 година до 31 мај 2023 година на одреден дел од овошјето и на зеленчукот, и тоа во висина до 95 денари за килограм свежи домати, до 95 денари за килограм свежи краставици, до 70 денари за килограм кромит, до 100 денари за килограм свежи зелени пиперки, до 95 денари за килограм граф, до 110 денари за килограм леќа, до 75 денари за килограм банани, до 60 денари за килограм портокали, до 65 денари за килограм мандарини и до 60 денари за килограм лимони. Имајќи предвид дека со оваа одлука се ограничува растот на цените во трговијата на мало, а состојбата на пазарот укажува дека цените се уште не се стабилизирани, се наметна потребата да се предложи измена на одлуката со која рокот на примената се продолжува до 31 мај 2023 година, соопшти Министерството за економија. Инаку владата донесе и одлука за изменување на одлуката за определување обврска на трговците да прибавуваат и продаваат определени видови и количества на оделни стоки на потрошувачите, според определен редослед. Со одлуката се продолжува рокот од 30 април 2023 до 31 мај 2023 година, до кога трговците кои представуваат правни и физички лица, регистрирани за вршење трговска дејност, имаат обврска во структурата на дневната набавка на сите видови овошје и зеленчук, да прибавуваат и да продаваат најмалку 70% од определени видови овошје и зеленчук, односно свежи домати, свежи краставици, кромит, свежи зелени пиперки, граф, леќа, банани, портокали, мандарини и лимони. Како држава сме се обврзале дека двата главни паневропски коридора ќе ги доведеме на ниво на поголема безбедност, на ниво на автопатски решенија, експресни делници и оти ќе успееме практично државата од кружен тек на Балканот да ја направиме крстосница, вели Бочварски во интервјуто за МИА. Ние брзо да ги реализираме и затвориме прашањата во делна градба на паневропските коридори. А ако сакаме да го направиме тоа час поскоро, тоа мораме да го направиме со моделот на проектирање и градба. Тоа значи дека компанијата која што ќе биде изведувач на терен, да има врската и да проектира и паралелно со тоа да гради. Сега се отвори второ прашање. Во нашите законски регулативи и процедури треба да се испроектира цела една делница, например Тетово-Гостивар, па потоа да се влезе во експроприација на терен, па потоа да влезе со одобрение за градба изведувачот да влезе со работа, за да потоа, кога се јавуваат одредени репроектирања, имаме постојано обарање за дополнување на одобрението за градење, за измени во тек на градба, и тоа ја обременува целата градба на проектот. Во овој проект е предвидено фазна градба, што значи дека
таму каде што на одредена делница или локација имаме земјиште кое што е имотно правно чисто, земјиштето е на Република Македонија, тогаш таму изведувачот влегува, проектира и веднаш влегува со градба. Додека го гради тој дел или таа делница, таа фаза, продолжува со проектирање, со експроприација на останатите делници и продолжува со градба и на останатите делници од, например, секцијата Прилеп Битола или Тетово Гостиво. Тоа е за нас важно за да влеземе и брзо да реализираме и градиме. Овој модел, факт е дека не е доволно познат во државата, но и текако има примена и во околните земји и покажува добар резултат и прогрес на терен. Токму поради тоа е донесен и законот пред некаде 2 години, каде што се пропишани процедури на делување и движење се до избор на изведувачот и потоа во останатите фази на реализација. Така што сметам дека наш стратешки национален врвен интерес е час поскоро да ги изградиме паневропските коридори заради тоа што Македонија веќе време за губење нема. Не престануваат бранувањата во правосудството по писмото на американската амбасадорка Агелер до повеќе институции во државата во кои изразила загриженост поради одолговлекувањето на високопрофилни судски предмети. По превирањата во судскиот совет во интервју за РСЕ, своја оценка за настаните даде поранешната врховна судијка Вера Коцо. Американската амбасадорка со право реагираше. Таа не се мешаше во оценувањето на предметите, туку наједноставно изрази загрижувачки став што се случува со предметите кои што се од висок профил криминал, дали навремено се решаваат или истите тежнеат кон некакво застарување, што во случајов и се случи. Факт е дека во апелациониот суд предметот е држан повеќе од 9 месеци, иако имало расправа која што укажувала на укинување на предметот, што значи можеле да го укинат предметот навремено, доколку така ценеле, па потоа да се пристапи што е можно побрзо во работа од страна на понискиот суд. А во случајов предметот е држан долго време, па вратен, иако беше јасно и за јавноста и за професионалците во таа струка дека му прети застарување на ова кривично дело. И на тој начин не може да се избега од одговорноста дека има некаква цел или намера, која што требаше да се утврди токму на оваа седница пред членовите на судскиот совет. Но на овој начин само се избегна и се доведе во една ситуација не само судскиот совет, него целиот судски систем се стави на тапет и на оцена на јавноста, која јавност знаеме дека нема доверба, особено граѓаните немаат доверба во судскиот систем од овие причини кога остануваат нерасчистени и замаглени полно случаи и ситуации. Постоело некаква ситуација да се превземат мерки за расправање околу одговорноста на судијата Беџети од апелациониот суд. Има доста зборувања, дали е така или не, јас не знам, меѓутоа судскиот совет покрена постапка за испитување на неговата одговорност во апелациониот суд и изврши проверка на сета ситуација околу предметот и тој извештај од таа трочлена комисија требаше да биде разгледан на седница. Најверојатно, сега ова шпекулирам, било предмет дали да се стави на разгледување тој извештај или не и се поделиле членовите на судскиот совет на две страни. Едни биле да се разгледува тој извештај, другите најверојатно не биле и од тие причини се дојде до прекинување на седницата и наеднаш се пристапи кон разрешување на председателката, што е нонсенс, што е сосема незаконски. Сојузот на синдикатите на Македонија на денот на трудот 1 мај организира првомајски протест под мотото "Работниците се државата". Протестот, што ќе почне во 12 часот пред зградата на ССМ, е поради неправдите кон работниците, велат организаторите. Ние како најголем синдикат во нашата држава, ССМ организира масовен протест да го изразиме нашето незадоволство, да бидеме гласни, како што бевме гласни и во изминатата година,
да покажеме на луѓето од другата страна дека не може врз грбот на работникот да се остваруваат некои цели и некои придобивки што ни кажуваат дека ќе биде бенефит за оваа држава. Ние како синдикат нема да го дозволиме тоа и со сите наши механизми и средства ќе бидеме се погласни во наредниот период, а тоа ќе го најавиме на денот на трудот на 1 мај, ќе го изразиме нашето задоволство, незадоволство. Сигурно нема да организираме скара и пикник како во изминатиот период што е организирано во некој изминат систем. И еве ќе упатам една порака и до сите наши членови и до оние работници каде што не се синдикално организирани. Секој треба поединечно да даде жртва, секој може да одвои барем 1 час во текот на годината, да дојдат, да не подржат на овој масовен протест и да покажеме уште еднашка дека работникот е движечката сила во оваа држава и да кажеме и ние како синдикалци дека мора нашиот работник да остане во оваа наша држава. Мора заедно и со луѓето што ги представуваат компаниите, менеджментот и со владата и на пратениците да им кажеме дека веќе е дојден критичен момент за нашиот работник, бидејќи мислиме и тврдиме и тој фактите покажуваат дека младите луѓе, да не кажам 90% откако ќе го завршат нивното образование, одат во западноевропските земји, градат туги економии и ние едноставно можеме да кажеме дека остануваме без потенцијал во наредниот период да ни се развива нашата држава. 2 лица повредени откако возило удрило во бетонски столб. 6 возачи биле санкционирани затоа што управувале автомобил под дејство на алкохол. Покрај парична казна, времено ќе им биде одземена дозволата. Билтен на СВР Тетово. Вчера во 16 часот во СВР Тетово е пријавено дека на регионалниот пат Тетово-Јажинце во близина на Тетовско-Рогачево патничко моторно возило Volkswagen Polo со тетовски регистарски ознаки, управувано од 19 годишна жителка на Тетовско-Јажинце, излетало од колово и удрило во бетонски столб. Во несреќата со патничката во возилото, 55 годишна жена исто така од Јажинце, се здобила со тешки телесни повреди, а 19 годишната девојка телесни повреди, констатирани во Тетовската клиничка болница, каде биле пренесени за укажување лекарска помош. На местото на несреќата увид извршила екипа од СВР Тетово. Полициски службеници на СВР Тетово ноќеска од 22 до 4 часот спровеле акцијска контрола на возачите, дали и колку од нив управуваат под дејство на алкохол. При контролата откриени и санкционирани се 6 возачи, 4 во Тетовско, 2 во Гостиварско, кои управувале под дејство на алкохол. Сите се исклучени од сообраќај, изготвени им се соодветни поднесоци и ќе се соочат со парични глоби, кои се движат од 225 до 275 евра во денарска противредност, зависно од степенот на нивната алкохолизираност. Покрај тоа тие ќе се соочат и со времено одземање на возачките дозволи од 3 месеци до 1 година. При контролата исто така санкционирани се и 14 други видови сообраќајни прекршоци, 11 во Тетовско и 3 во Гостиварско. Секторот за внатрешни работи Тетово со апел до возачите во текот на продолжениот викенд, но и воопшто, да се воздржат од консумирање алкохол доколку управуваат возила и да ја прилагодат брзината според условите на патот и присутната големена фреквенција по патиштата на Тетовско-Гостиварското подрачје. Потопло време не очекува утре, но во попладневните часови метеоролозите прогнозираат дожд, кој се очекува и за првомајските празници. Утре времето во Полошкиот регион ќе биде сончево со мала до умерена облачност. Во попладневните часови ќе има локална појава на дожд проследена со грмежи. Ќе дува слаб ветер од северен правец. Минималната температура ќе се спушти до 6, а максималната ќе достигне до 21 степен. Потоа во следните денови времето ќе биде променливо облачно, во попладневните часови наместа со повремени врнежи од дожд. Во понеделник минималната температура ќе се спушти до 7, а максималната ќе достигне до 21 степен. Во вторник нешто пониски дневни температури, максималната до 16 степени.
Почитувани гледачи, тоа беше се за ова издание на регионалните вести. Ви благодариме на вниманието со кое не следевте. Пријатно!